Мостот во местноста Вавчалу кон југ во должина од околу 450 метри во тек се градежни работи за регулација на коритото на Кочанска река. Се работи на дефинирање на поголемо корито со широчина од 12 до 15 метри, а во него помало кое што ќе ја прифаќа водата. Изведувачот го гради кеот од масивни бетонски ѕидови со висина од 2 до 3 метри, кои на одредени делови ќе има бетонски скали и каскадни решенија. Надвор од главното корито, на десниот брег од реката е планирана патека со широчина од 3 метри, од кои 2 метри се наменети за пешаци, а останатиот дел е предвиден за зелен појас. Со реализацијата на овој проект ќе се подобри пропусната способност на речното корито, кој ќе се ослободи од обраснатата вегетација и импровизирани објекти. По целата должина на регулираното речно корито од двете страни ќе се постават канделабри, клупи и метални корпи за отпадоци. Се очекува да се добие пријатен простор со нови содржини за одмор и рекреација. Договорот за реализација на проектот изнесува 14,4 милиони денари, од кои грантот од проектот за подобрување на општинските услуги е 10,6 милиони денари, а учеството на општина Кочани е 3,8 милиони денари.